Драги ученици, добродојдовте во Е-училница. Моето име е Билјана Ризовска и јас сум наставник во Основното училиште „Кире Гавриловски Јане“ во Прилеп. На денешниот час ќе се запознаеме со песнички кои се римувани или со еден збор римувалки, nursery rhymes. Оваа наставна единица е наменета за учениците од трето одделение. Цели на оваа наставна единица се: да се развие способност за слуховно и визуелно препознавање на римувани зборови, да се развие способност за рецитирање на песнички во кои има римување, да се увежба препознавање на римувани зборови. Што се тоа римувалки? Тоа се песнички во кои има гласовно совпаѓање на исти слогови на крајот од два или повеќе стихови. На пример, римувани зборови кои што можеме да ги пронајдиме на крајот од еден стих се red, bad. Забележуваме дека последните слогови ни се исти, односно буквите нивни се исти. Пример во стихови. Look at to my bed, значи тоа е првиот стих, на крајот гледаме bed, its color is red. Одиме понатаму да видиме, имаме една песничка која што ќе ја слушниме, но исто така ја имам направено и тука за да ги забележиме римуваните зборови во таа песничка. Flash Apps. Забележавме во оваа песничка како некои од зборовите ни се римувани. I'm a little teapot. Јас сум мал чајарник. Short and stout. Низок и виток. Here is my handle. Here is my handle. Here is my spout. Еве ја мојата рачка, еве ја мојата устинка. Значи, во овие стихови имаме римување кај stout and spout. Значи, не мора да значи дека секој нареден стих мора да биде римуван. Понатаму, when I get all steamed up, кога ќе се загреам, hear me shout, слушни ме како викам, tip me over and pour me out. Отпреврти ме и истури ме. Значи, тука имаме веќе римување на зборовите, односно во двата стихови последователно. Значи, имаме shout and out. На наредниот слајд гледаме rhyme wheel. Значи, тука имаме дадено неколку зборови кои што треба да ја пронајдеме за секој од нив римата. Ајде да видиме со првиот збор. Првиот збор ни е bat. Од сите дадени зборови, кои што ги гледаме на ова тркало, најмногу одговара кој збор? Значи имаме tree, house, rock, mouse, bee, hat. Значи имаме bat, hat. Одиме со нареден збор. Tree. За дадениот збор tree, најсоодветен римуван збор би бил зборот bee. Понатаму имаме clock. За овој збор најдобро римуван би бил зборот rock. И на крај имаме house. За негова рима имаме mouse. Ајде да поиграме сега. Let's play. Wonder Red's Rhyme Racer. Choose easy or hard. Нас ни е потребно да собериме по патеката од црвенката, да собериме зборови кои што Still there? се римувани. Јас ќе кликнам на easy. Можете вие и на hard, доколку Choose easy or hard. сметате дека ви е полесно. Hi, Super U. Се контролира It's Grandma's со birthday today. Help me find something to celebrate with. Let's roll. Значи, треба да собериме зборови кои што завршуваат на слогот ate. Use your mouse or arrows on the keyboard to move me. Како прв збор го имаме зборот cake. Cake, way to skate! That pesky wolf. Let's skate away from him. Што значи торта. Lake. Lake, terrific. Lake. Езеро. Имаме збор. Great, wonderific. And that We is collected the the last eight one. words. To Grandma's house we go. And here we go to the grandma's We house. made it to Grandma's house. Click on the door to see Grandma. What can we use to celebrate Grandma's birthday? Lake, Can we use cake, to celebrate rake. Grandma's birthday? I think it's a cake. A cake! Happy birthday, Grandma! Wonderific! You're terrific, Super U! Thanks for watching. Bye bye.